Значи, жирито според пропозициите на фестивалот едногласно ги донесе следниве одлуки. Специјална диплома за филозофско осмислување на темата и хармонично сценско отелотворување и се доделува на представата Амок во изведба на ментор Зумберај, по текст на Цвајк и режија на Елмазе Нура во продукција на театарската филмска куќа Акт од Косово. Специјална диплома за оригинален пристап кон истражување на нови театарски форми и се доделува на представата Лир во изведба на Нина Салинен, според Вилијам Шекспир, како независен проект од Соединетите Американски држави. И Гран При на овогодинешниот фестивал и се доделува на представата Бобочка –